Владата предводена од ВМРО ДПМН и председателот Никола Груевски во изминатиот период беше фокусирана на реализација на капитални инфраструктурни проекти. Се со цел да создадеме квалитетна транспортна мрежа и поквалитетен живот на граѓаните на Република Македонија. Започнувајќи од 2006 година, која добивме довербата од граѓаните, започнавме активно да работиме на сите проекти кои ги имавме ветено или ги ветувавме во текот на изминатите години. Со гордост можам да истакнам дека како никогаш досега во Република Македонија се инвестира во патната и железничката инфраструктура, во развој на авиосообраќајот и максимално сме посветени на подобрување на животниот стандард на граѓаните преку цврста стамбена политика и преку инвестиции во комуналната инфраструктура. Ја спроведуваме историската реформа за легализација на диво изградените објекти. Континуирано работиме на привлекување на нови туристи преку развивање и модернизацијата на туристичките центри. Ова почитување е нашиот придонес и визија за просперитет на Македонија. Вложуваме преку 1 милиарда евра само во изградба на патната инфраструктура. До сега изградивме и рехабилитиравме 85 км автопатска мрежа, инвестиција од 70 милиони евра, во тек изградба и реконструкција на 142 км автопат, инвестиција од околу 800 милиони евра. Во моментов се градат и три автопати. Демир Капија Смокица во должина од 28,2 км и инвестиција од прилика 210 милиони евра. Потоа автопатот Миладиновце Штип со должина од 47 км и инвестиција од над 205 милиони евра. Исто така и се работи и автопатот од Кичево до Охрид со должина од 57 км и инвестиција вредна над 374 милиони евра. Во теки е реконструкција на делницата од Смоквица до Гевгелија во должина од 10 км и инвестиција од 4,2 милиони евра. Во делот на регионалните патишта, до сега се реконструирани 55 магистрални и регионални патишта со вкупна должина од 510 км и инвестиција од преку 93 милиони евра. Во тек на реконструкција си 13 регионални патишта со вкупна должина од 165 км и инвестиција од преку 48 милиони евра, меѓу кои изградби на еден експресен пат од Велес до Кадрифако. Работи моментално на патот Битово Ресен Буково, Ново село Маврово, Мокрино Смовари, Нов Дојра Николич, Тетово Брвеница Гостивар, Бошков мост Дебар, Делчево Голак, Мелнички мост Центар Жупа, Кривогаштани Војјани, Лажани Црнилиште, Скопје Сончев град, Опај до граница со Косово и многу други. Во наредниот период започнуваме и со реконструкција на 11 регионални правци со вкупна должина од 200 км и инвестиција од преку 370 милиони евра, меѓу кои се изградба на 5 експресни патишта, и тоа Штип Радовиш, Штип Кочани, Ранковце Крива Паланка, Градско Прилеп и од Охрид до Пештани. Во делот на локалната патна мрежа до сега реконструирани се 404 патишта со вкупна должина од преку 750 км. И инвестиции од над 65 милиони евра. Изградивме и саниравме 12 мостови, инвестиции од 5 милиони евра, осветливме 38 клучки, инвестиција вредна 3,5 милиони евра и саниравме 17 влечишта во вредност од 4 милиони евра. Овие податоци само докажуваат дека оваа влада предводена од ВМРО ДПМН и Никола Груевски собра храброст да започне еден ваков инвестициски циклус за изградба на целокупната патна мрежа во Република Македонија. Покрај инвестициите во патната инфраструктура, вложуваме во изградба на железницата кон Бугарија и уште една пруга кон Грција. Инвестиции од над половина милиарда евра. Започнавме да ја градиме и пругата кон Бугарија. Во тек е првата фаза од Куманово до Белјаковци, инвестиција вредна од 40 милиони евра. Во тек и проектирање на делот од Белјаковце до Крива Паланка и на делот од Крива Паланка до границата со Бугарија. Оваа пруга комплетно треба да завршиме согласно нашите предвидувања во 2022 година. Работиме на проектирање на железничката пруга од Кичево до Лин. Тоа е границата со Албанија, во исто време и проектираме еден дел кон Охрид. Во тек изградба на пругата од Битово кон Краменица, инвестиција од 19 милиони евра со средства од ИПА фондовите. На оваа пруга ќе се изгради еден крак кон индустријската зона Жабени, со што ќе се овозможи и полесен и побрз транспорт од Солунското пристаниште. Завршивме со реконструкција на железничката станица во Скопје, а отпочнавме со реконструкција на 10 железнички станици на коридорот 10, и тоа Велес, Прилеп, Битова, Гевгелија, Богомила, Чашка, Цабановци, Демир Капија, Градско и Неготино и вкупна инвестиција од 4,5 милиони евра, средства од ИПА фондовите.
Еден од приоритетните проекти во железницата беше и обнова на возниот парк. Оваа влада успеа да набави 6 нови патнички возови и 150 нови товарни вагони. Инвестиција од 40 милиони евра. Овозможивме бесплатен превоз со воз за пензионери, млади од 27 години, студенти и ученици. До сега оваа мерка ја искористиле преку 185 илјади патници, со што нивните семејства заштедиле преку 770 илјади евра. Ова почитување е уште еден доказ колку сме посветени во развој на железничкиот систем на Република Македонија. Во делот на авиосообраќајот имаме извореден напредок. Се изврши реконструкција на двата аеродроми во Скопје и Охрид, со што Скопскиот аеродром стана еден од најконкурентните во регионот, што три пати добива награди како најдобар аеродром во категорија до 2 милиони патници. Исто така, само во периодот од 2012 година, па се до сега успеавме да обезбедиме 23 ефтини летови до европските дестинации. Ако за споредба, во 2005 година имало летови само од прилика редовни 15, оваа година имаме дури 35 редовни линии. Ова е разликата помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ. Оно што е многу значено е дека во Македонија влегува една од најдобрите светски авиокомпании Катар Ервес. Компанијата најави дека од месец октомври ќе започнат да летаат на релацијата Скопје-Доха. Сите овие инвестиции во авиосообраќајот допринесува изминатата година да имаме рекордна бројка од 1,5 милиони патници што поминали низ македонските аеродроми. Сакам да истакнам дека и во иднина ќе продолжиме да работиме во таа насока и се надевам дека во скоро време ќе имаме и нови редовни дестинации. Исто така сакам да истакнам дека оваа влада става посебен акцент и на изградба на водоводни и канализациони мрежи, бидејќи тие се елементарна потреба за поквалитетен живот на граѓаните. Во таа насока досега инвестиравме преку 12 милиони евра за изградба на 42 водоводни и канализациони системи во 30 општини. Во фаза на реализација се 24 проекти во 21 општина со вкупна инвестиција од 7 милиони евра. Ова е една третина од резервираните средства со кои располагаме, со што е отворена можноста за сите општини што немаат искористено средства тоа да го сторат во наредниот период, да аплицираат со проекти до Министерството за транспорт и врски, за да можеме да отпочнеме постапка за финансирање и нивна реализација. Стамбената политика е една од приоритетите што оваа влада посветува големо внимание. Згрижувањето на ранливите категории граѓани е многу важен процес што ние го спроведуваме. До сега инвестираме преку 20 милиони евра во изградба на преку 678 станови. Во тек изградба на една зграда во Македонски Брод со 10 станови и една зграда во Кочани со 43 станови. Оваа година ќе започнеме со изградба на 163 станови и тоа 70 во Гостивар, 39 во Виница и 54 во Свети Николе. А во наредниот период ќе изградиме уште дополнителни 438 станови во Пехчево, Струмица и Скопје. Една од најголемите реформи што ги започнавме е да спроведуваме легализација на диво изградените објекти. До сега имаме легализирано над 147.000 објекти. Покрај продолжување на рокот за легализација, овозможуваме да се легализираат и објекти кои се наоѓаат на приватно земјиште. За социјално ранливите граѓани овозможивме бесплатна изработка на геодетски лаборат за легализација на нивните домови. До сега имаме изработено над 5300 бесплатни елаборати, а мерката продолжува и понатаму. Друга работа што сакам да ја спомнам во овој контекст е на новата мерка што ја донесовме, а тоа е можноста за надградба на куќите. Со оваа мерка се овозможува секој еден да врши надградба на својата куќа во максимална висина од 10 метри 20 сантиметри. И во случај ако надградбата во објектот не е предвидена во планската документација, односно во ДУП-от. Во делот на градежната политика овозможивме и бесплатни проекти за изградба на типски куќи. Цена од 1 евро за квадрат за продажба на државно неизградено земјиште, за 95% ги намаливме и комуналиите за изградба на хотели, катни гаражи и откупно дистрибутивни центри. Најголема реформа што ја спроведовме и воспоставување на електронскиот систем за издавање на одобрение за градење, што согласно последниот извештај на Doing Business, Република Македонија рангирана на 10-то место во светот и на прво место во Европа и Централна Азија за ефикасно спроведување на постапката за издавање на одобрение за градење. За збогатување на туристичката понуда
Изградивме 14 км пешачки патеки и тоа околу Дорјанското езеро, Велешкото езеро, Мавровското езеро, Беровското езеро и во Крушево или вкупна инвестиција од 2 милиони евра. Уредивме 600 метри плажи и на Дорјанското и уште 600 метри плажи на Преспанското езеро. Ова е од четноста на само делот на проектите што сме ги сработиле и најавите за нови инвестиции. Разликата е видлива, она што го работи ВМРО ДПМН за доброто на граѓаните и за просветната Македонија го има се во отчетот и секој може да го погледне. Благодарам.